во однос на мебелот и во однос на колите. И кога се правеше буџетот за 2022 година, тековните трошоци се намалени за 8%, а мебелот и беше предвиден само за опремување на касарните и за опремување на училиштата таму каде што е потребно, а колите беа предвидени за инспекцијските служби и за зборам за доминантната бројка и за другите институции каде што се необходни. Со вчерашната одлука секоја набавка на мебел или на коли мора да биде одобрена од страна на владата и тоа ќе биде направено само во случај доколку е необходно. Во однос на другите трошоци, а тоа се однесува на тековните трошоци, на трошоците за стоки и услуги, кои што се ограничени со процент на намалување, исто така и трошоците за репрезентација, кои што се ограничени со 50% намалување, контролата ја врши нормално Министерството за финансии,